Сојузот на борци на Штип денес ја одбележа 74 годишнината од загинувањето на поголемиот дел на борци од Плачковичкиот одред. По тој повод беше положено цвеќе на бистите на Јаким Стојков и Васил Доганџиски, кои се лоцирани во дворот на Основното училиште Ванчо Прке. На денешен ден, 1942 година, на планината Плачковица е убиено јадрото на првиот плачковичко партизански одред, составено од Васил Доганџиски, Јаким Стојков, Герас Цунев и Ванчо Китанов. Предадени од домашни слуга, еден чувар од селото Шипковица, кој се претставил дека е тој врската меѓу нив и одредот. Утредента ги предава на кметот во Шипковица, а тој ги предава во полициската станица во Радовиш. Со споменот на дел од партизаните од првиот плачковички одред кои го дале својот живот за слободна Македонија, Штипскиот сојуз на борци ги одбележа сите настани предвидени во програмата за 2016 година.